Синоќа во Мултикултурниот центар во Кочани беше промовирано делото „Културно-историски традиции во село Бели Кочанско“ од авторот магистер Коце Стоименов. Книгата, инаку е магистарски труд на Стоименов, и е составена од 11 глави во кои се опишани културните и историските традиции на селото Бели, историски белешки, празници, обичаи, народни носии, преданија и легенди. Книгата е како резултат на магистарски труд одбранет на Институтот за македонска литература во Скопје. Ментор беше професор доктор Марко Китески. Тој е еден од поголемите виновници што денеска имаме книга пред нас, печатена, бидејќи тој ако не беше, немаше да ги има ниту постдипломските студии, ниту труд посветен на село Бели. Ова е втор труд пишуван за село Бели, малку поразличен од првиот, повеќе се задржуваме на културните беднувања, односно по етнолошко-фолклорните елементи. Значи, сакавме малку да се тргнеме од она историско, историско, историско секогаш, бидејќи народот секогаш создавал и нешто друго вредно, што треба да го бележиме. Бидејќи ако не го забележиме, не го ставиме на хартија, не го објавиме, тоа брзо ќе исчезне, ќе биде заборавено. Тоа се направи сега во овој момент со книгата за Бели и мислам дека овој вид на истражување за Бели или за другите населени места од Кочанско нема да престане и ќе мора што побрзо оние што истражуваат, што побрзо за да се истражи и да се запише, дали да биде на аудио, дали ќе биде на хартија, да се запише и да се зачува, бидејќи за кратко време тие информации ќе ги немаме. Модератор на настанот беше Кристина Георгиевска Атанасовска, а делото го промовираше Киро Герасимов. Инаку, издавањето на книгата е помогнато од Министерството за култура на Република Македонија, а промоцијата на книгата „Културно-историски традиции во село Бели Кочанско“ е во рамки на годинешната летна културна програма во Кочани.